Се е запишано во нашите гени, каков имунитет ќе имаме, зошто реагираме на одредени болести, вели професорот од Институтот за имунологија Александар Петличковски. На дводневниот организиран состанок на Европската федерација на имуногенетика во Скопје, една од темите беше и COVID-19. Има сознание дека некои луѓе со специфична HLA варијанта DQB1.0.6 имаат многу подобар одговор на вакцинацијата од други луѓе кои ја немаат таа конкретна специфична варијанта и затоа се многу подобро заштитени. Нешто слично веројатно последниве месеци ќе биде и за генерално за генски варијанти кои овозможуваат на едни луѓе многу лесен тек. На состанокот една од темите беше и несродовата трансплантација од несроден донор на матични клетки. Кај луѓето со одредени хематолошки заболувања, може да им помогне човек кој не го виделе или не живее во истата држава, но има генетско совпаѓање. Еден од гостите ни е Јоанис Метилинеос, тоа е главниот медицински офицер на ЗКРД, а ЗКРД е германскиот национален дарителски регистер, кој самиот тој има над 9 милиони доброволни дарители. Меѓу другото, тоа е тука и за да ни ги објасни стандардите по кои функционира оваа негова асоцијација, а ние сме тука да слушнеме и да се обидуваме да ги воспоставиме тие стандарди и за нашите дарители. Нормално дека се дискутираат и постапките за поефикасно пронаоѓање и побрзо пронаоѓање на соодветен дарител. Македонскиот дарителски регистар за кускена срцевина е основан во рамките на Институтот за имунологија и хумана генетика. Во него членуваат засега околу 5000 доброволни дарители. Секој од нив утре на секој од нас може да ни го спаси животот. Од 18 до 55 години секој може да стане дел од дарителскиот регистар.